откако ги проследивте утринските вести, значи дел од утринското будење, се информиравте по малку повеќе, значи слушнавте информации за тоа секој настани го одбележале вчерашниот ден. Во продолжение, значи ќе се информирате малку повеќе за тоа што представува електронскиот и електричен отпад. Значи, за старините и отфрлени електрични електронски уреди не припаѓаат заедно со останатиот комунален отпад. Информации за тоа ќе слушнете од моите денешни гости. Моја денешна гостинка е госпоѓа Јорданка Калајджиевска, председател на Еколошкото друштво Виножито, и господинот Лазо Киров, комунален инспектор. Богатинов, се извинувам за презимето. Добро утро. Добро утро. Ви благодарам, значи, што одговоривте на поканата на Ирис телевизија да бидете мои денешни гости, дел од утринското будење. Значи, денес нашите гледачи ќе слушнат малку повеќе детали за електронскиот отпад, што представува, значи, електронскиот отпад. Еве, господја Калајджиевска. Па како што рековте, ние настојуваме и граѓанство да го едуцираме што навистина се подразбира под името електронски отпад. Тоа е заедничко име за сите отфрлени, како што рековте, електрични и електронски апарати. Во оваа група дури спаѓаат и детските играчки и медицинската опрема. Значи, се што е отфрлено од употреба, како компјутери, телевизори, видео, рекордери, DVD, електрични апарати од домаќинството, медицинската опрема, играчките, се тоа што има струја или електроника спаѓа под едно име електронски отпад. Господине Богатинов, постои ли законска регулатива за електронскиот отпад? Па моментално законска регулатива не постои, меѓутоа законот за електричен и електронски отпад веќе е во процедура, владина процедура е помината и се очекува да помине на парламентот и да се усвои овој закон за да се регулира овој вид на отпад, начинот на складирање и третмат на овој отпад за рециклажа. Инаку, кога ќе се усвои законот, на сила ќе стапи од 1 јануари 2013 година. Така. Кампањата за електронскиот отпад. Господја Калајджиевска, кој се е вклучен во оваа кампања? Во оваа кампања главен координатор е Фондацијата од Скопје Метаморфозис. Нивна иницијатива. Да, меѓутоа тие се членка на Балканската мрежа во која што влегуваат фондации и организации за електронски отпад од Бугарија, Хрватска, Србија. Значи сите тие на балканско подрачје ќе се занимаваат со електронскиот отпад во одредениот период, но вклучена е и Computer Aid International од Велика Британија и тие го имплементираат нивното искуство во овој проект. А пак Метаморфозис во Македонија направи една мрежа од невладини организации во повеќе градови во Македонија да направат едукација, на некој начин да се направи кампања за подигнување на јавната свест на граѓанството за потребата од правилно управување со електронскиот отпад, затоа што ова современо време кај што се трупа електронскиот отпад треба да помислиме дека на тоа, бидејќи навистина не гуши, насекаде околу нас имаме многу отпадоци од електронскиот отпад. Господине Богатинов, кој ќе започне да се спроведува законот за електронски отпад? Законот, кој што кажав, од 2013 година ќе се спроведува и принципите на законот се скоро слични со другите отпади. Секоја општина треба да склучи договор со одредена фирма која ќе биде еден вид како место за собирање што ќе одреди за електронскиот отпад, така да сите домаќинства и предпријатија кои имаат таков вид на отпад треба да го остават на тие одредени места или да го носат во собирниот центар овој електронски отпад, бидејќи тој отпад има доста компоненти што се штетни за особено за животната средина, особено може да ги нагласиме телевизорите, старите телевизори каде што катодната цевка, односно екранот, има доста штетни материи кои може да доведат до загадување на почвата ако се складира несоодветно на одредена депонија. Исто така од самото собирање на овој електронски отпад, така да кажем, особено телевизорите, компјутерите, DVD-ната и другите што нагласија и медицински отпад и детските играчи кои што содржат електронски компоненти, тој отпад може да се искористи и доста од тие работи да се повторно пуштат во процес на производство. Исто така важно што предвидува овој закон што ќе биде донесен најверојатно е тоа дека секој производител треба да на самиот производ да нагласи на кој начин треба да се складира и да се чува тој електронски отпад до неговото носење на одредено место за рециклирање за тој отпад. Господине Богатинов, колку имате сознание за тоа како функционира законот, значи, за електронски отпад во соседните земји?
Па во соседните земји, особено Балканот, да кажеме, според мои информации нема таква регулатива околу складирање на овој електронски отпад, меѓутоа во Европската Унија овој закон се веќе се применува и секој е должен да го поштува, бидејќи казните не се мали, особено за производителите, доколку не нагласат на кој начин треба стартира овој отпад после употребата, за дистрибутерите, продавачите, исто така и за крајните корисници, особено за граѓаните е многу битно крајните корисници на кој начин треба да го третираат отпадот и тие си имаат одредени пунктови каде што се носи овој отпад бесплатно, се остава, така да самиот собирач одредува дали ќе се рециклира дел од отпадот, некои од тие компоненти ќе се искористат, особено компјутерите, старите компјутери може да се искористат за некоја донација доколку се исправни или се поправат, така да се заштедува од ресурсите од тие работа, исто така се помогнува за еден вид донација на некој што има потреба од компјутери. Во нашиот град, значи, досега, какви се активности се спроведени за афирмирање, значи, на овој проблем? Најпрво имавме ние, како еколошки друштва од Република Македонија, едукација на оваа тема и после едукацијата бевме ние задолжени да спроведеме активности на терен во нашиот град. Конкретно еколошкото друштво Виножито ја превзеле врската во нашиот град да направи едукативни работилници по училиштата, средните училишта во нашиот град. Конкретно направивме едукација во техничкото училиште и едукација во гимназијата Славчо Стоименски. Нормално е дека не може да се опфатат со едукација сите училишта, но мислам дека медиумите овде се многу важна карика во процесот на едукацијата. Затоа и оваа емисија ја правиме, за да целосно граѓаните да бидат запознати со оваа тема, која што сега веќе станува топ тема, затоа што, како што рече господин Богатинов, дека треба да се крајно време да почнеме да се занимаваме со управувањето на електронскиот отпад, затоа што и европските стандарди налагаат, а исто и потребата веќе налага да се сериозно разговара и да се управува со електронскиот отпад. После овие работилници направивме анкета конкретно со граѓаните, дали се запознати со оваа проблематика и понатаму ќе продолжиме секаде кај што ќе има потреба да правиме едукација и оваа емисија е исто многу важна за оваа проблематика да се афирмира, затоа што директната едукација на граѓаните ќе направи тие повеќе да размислуваат, да ги ослободуваат своите домови од електронскиот и електричниот отпад. Старата навика веќе да се смени, бидејќи во Европа, како што се работи, секој го собира електронскиот и електричниот отпад до домаќинството и го носи во овие собирни центри. Секој од граѓаните ќе биде свесен, како што рече господинот Богатинов, дека она што може да се употреби, да се реупотреби или да се рециклира, секој треба да биде свесен да го тоа одложи во собирниот центар, а не да се дава на депонија кај што се загадува и почвата и воздухот. Како што рековте, електронскиот отпад не е во корпата со другите отпадоци. Така, да. Господин Богатинов, повторно да се навратиме, значи, на прашањето за законот. Што по-конкретно, значи, овој закон предвидува? Конкретно предвидува секој корисник или производител мора да искористениот електронски отпад да го однесе во собирниот пункт или одредени места што ќе одреди општината каде ќе се складира тој отпад додека се собери од страна на собирачите и преработувачите на овој вид на електронски отпад. Доколку се има мешање на овој електронски отпад со останатиот отпад, казните се доста ригорозни, особено за предпријатията се од 2000 евра до 10.000 евра, додека за физичките лица предвидуваат казни од 60 евра. Тоа е глоба едноставно, како по законот за јавна чистота ќе биде таа едноставна глоба која ќе се извлекува на лице место. Електронскиот отпад и електричниот отпад дали одат во комбинација заедно? Токму така дека и едните и другите се во оваа група вклучени, затоа што првата мисла е да се употребат нивните делови за реупотреба. Затоа што многу е корисно, од пример, од 3 расипани компјутери да се направи еден и да се донира, како што спомна инспекторот. Тоа е една компонента, а другата компонента е да се рециклираат овие апарати, затоа што во нив се вклучени многу тешки метали, но и племенити метали, како во компјутерите. Еве еден пример ќе кажам. Од 1 тон компјутери може повеќе злато да се извади, отколку од 17 тони руда. Навистина? Да,
Еве така пишува во флаерите, така е испитано. Затоа треба да се размислува, да не се тоа така фрла на депонија, да се запалува, тоа треба да се искористи, на некој начин се заштитуваат ресурсите во државата. Јас во минатата телевизиска емисија спомнав дека и старото железо кое што го така отфрламе или го даваме за ситна пара, кое што се извезува од Македонија е осиромашување. Затоа треба да се размислува, да се нешто реупотребува, да се рециклира, тоа е современ начин на еколошко живење. Така. Дали мислите дека можеби ќе се јави проблемот со тоа што граѓаните го на некој начин не го донираат, туку тоа е нивна законска регулатива, значи обврска да се тој електронски отпад и електричен отпад да се даде во тие такви специјализирани центри, дали можеби граѓаните ќе бараат некои парични надомест? Сега бидејќи нели знаеме по навиката луѓето така за некој електричен отпад, односно за старо железо го продаваат најчесто. Во Германија, во Велика Британија, кој што сме запознати на семинарите, дека еколошката култура во тие држави ја мерат кои од граѓаните колку ќе отфрли електронски отпад. Кај нас е многу ниско нивото на наша еколошка свест, затоа што секој мисли дали ќе добие за возврат некој денар, а таму се размислува кој колку ќе може да отфрли, да го исчисти домаќинството од насобраните отпадъци. Да се ослободи место. А ние се случува тоа и кај нас, веќе почнува да не овој отпадок гуши, но сепак ние по стара навика мислиме дека ако стојат едно 3-4 расипани телефони ќе ни потребат. Никогаш нема да ни потребат, затоа што баш конкретно проблемот со мобилните телефони. Постојано се нови и нови модели се произведуваат, а произведувачите треба да се обврзат да произведуваат еколошки модели кои што лесно се разградуваат во природата и затоа треба да се промени еколошката свест во таа насока. Се она што е расипано треба да се донира, да се одложува во собирни центри, а не да стои во домот кај што ќе ја нарушува животната средина брега. Во иднина што би сакале да се промени, значи со после кампањата со управувањето на електронскиот отпад? Па јас како екологист би рекла дека сакам луѓето да почнат да размислуваат во оваа насока по примерот на европските држави, дека треба домот да го ослободиме од сите расипани електрични електронски уреди, да се во општината да се направат повеќе собирни центри, а луѓето лесно ќе ги менуваат навиките, би рекла јас, затоа што секој е свесен нешто што е подобро ќе го прифати. Примерот со отпадот, со менаџирање на отпадот. Како општината и јавното претпријатие направија собирни пунктови со корпи за пластичните шишиња, веќе луѓето се научија да ги ставаат до контейнерите кои што стоат овие собирни корпи и веќе културата се менува. Секогаш треба нешто да се почне. Значи, кога ќе се почне, веќе луѓето ќе стекнат навик. Јас лично за нашиот народ мислам дека е доста интелигентен и образован народ и сите позитивни навики од европските држави брзо ги прифаќаат. Господине Богатинов, дали постои одредена група, значи оние кои што не се согласуваат со овој закон? Мислам, отпор нема, не сум до сега чул дека некој отпор ќе се спроведува, мислам ќе дава за спроведување на овој закон. Позитивно го прифатен. Позитивно ќе биде прифатен, се надевам, бидејќи нема само да бидат едукацијата на домаќинствата, ќе биде на крајните корисници и доста тука кај нас производители знаеме дека доста малку идеме за електронски отпад, меѓутоа трговците, дистрибутерите ќе бидат обврзани да го собираат тој електронски отпад како обврска ќе биде да го собираат и да го предаваат на одредени фирми кои ќе управуваат со тој отпад, за да може да се рециклира. И тука некаде ние ќе завршиме разговорот, дали имате нешто за крај да додадете, некој апел до нашите граѓани? Ви благодариме на поканата за оваа утронска програма. Ви остануваме еколошко друштво секогаш виножито, соработник со вас и се надеваме дека во оваа кампања ќе бидеме успешни и ќе направиме луѓето да ги менуваат своите навики за електронските отпад.
Па јас се надевам дека законот ќе префункционира и добро ќе функционира, бидејќи сите сме свесни сами дома да погледнеме дека во нашите подруми има доста електронски отпад, тргнувајќи од телевизори, стари компјутери, за мобилни да не збориме, детски играчки што содржат електронски компоненти, и тоа треба што поскоро да се отстрани од домаќинствата и на тај начин ќе добиеме повеќе простор во нашите домови. Ви благодарам уште еднаш за денешното ваше гостување, ви посакувам успешна работа и успешна соработка. А ние, драги мои, продолжуваме понатаму да останеме во добро расположение и ја слушаме втората музичка номера предвидена за денешното утринско будење.